Е, пази, кој ќе ни речет, ние треба да земеме пример за судството од Запад. Никако. Дали ги имате видено англискине судии какви се? Човече, перика носит на гла. Дали тоа е озбилно? Значи, влегвит во судов, стане, please rise. Во чест на неговата екселенција ќе заседава судијата Мајкл. Абе, која екселенција, море, види го шо психо е. Која екселенција? Развил фетиш кон перики, ќе му станвам на, бе. Оди, не те признавам, чове. Шетај. Кукло. Таков некој да те испрашвит. Дали ќе ја збору... Would you tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? И ова ви ти преведвит. Дали ќе ја зборува доста, мори пак и ти? Имам четврто. Абе, шо труд, море, ненормален еден, тргни го то черџето од на гла. Се дотерал целиот со витлери на глава. Де ти нормален си? Не ти е срам пред луѓе? Не, да си правиме отворено муабет. Дали не ти е срам, види? Луѓе овде, новинари, чуда, по весници море ќе те давет. Кај ојш? Черџе на гла му ставиле. The truth! Жими се најмило таков на доживотна роби, абе на смрт на електричен стол да те осудит, ќе се згазиш од смеење. Ме дупиш са, шо е работа? Не, стварно не разбирам шо е поентата со перикиве, човече. Демек нешто седа коса, мудрост и витлери. Шо е поентава, стварно не разбирам, човече. Перика стаил на гла ко ненормален. Или шо, демек судијава во Англија, не зборувајте така, младичу. Судијата во Англија, ако немат перика, то не е то то. Правдата нема да е задоволена. Господе Боже.